Вака изгледа ше улицата која минува покрај Министерството за транспорт и врски. По објавената сторија на ТВ21 пред два месеци за апликацијата Моја улица, преку која беа пријавени десетици дупки, денеска тие се санираат од страна на јавното предпријатие улици и патишта. Виднаш зад собранието на Република Македонија во близина на Министерството за транспорт и врски, по пријавата преку апликацијата Моја улица, започна санирањето на голем број дупки. Моја улица е веб апликација на АМСМ, проект преку кој учесниците во сообраќајот може да ги пријават оштетувањата на локалните, магистралните и регионалните патишта во државава. Овој проект е поддржан од Министерството за транспорт и врски и од АМСМ. Пропустите во патната инфраструктура можете да ги пријавите преку апликацијата Моја улица. Со помош на оваа апликација, граѓаните ќе може да ги пријават сите недостатоци на локалните, магистралните и регионалните патишта во државата. Само изминатиот месец преку оваа апликација биле пријавени 30 дупки на улиците во Скопје. Во другите градови пријавени се вкупно 27 дупки.